Здравички! А во видео сакам да разнесам некои работи што се дешават у мој живот после нова година и мило ми е што се дешават, да ви кажам искрено. Значи, некои работи година и пол ги трпев, бев линчуван, бев кажуван дека сум, не знам, предател или предавник или татар или било што. Прво, да се разбереме. На кој јазик зборувам и каде живам, така се чувствувам. Значи, многу едноставно. На кој јазик се зборувам? Македонски. Така се чувствувам. Македонец. Е сега, ако го разјасниме тоа за предавник. Што е предавник? Кажете ми што е предавник. Сите тие политичари што ги гледате вас, единствената работа што име за да останат на власт е да го направат народот помеѓу себе за различни гледишта, да добиат поени. Јас на ниједна партија не припаѓам и едноставно овие година и пол што беа као, да речем од март кога стигнавме со жена ми у Македонија, јас до сега нит сум се замарал, нит за историја, нит ме интересира историја. Јас у душата сум предприемач и мене ме интересира човек. И нормално е. Зошто почнав со фитнес? Почнав со фитнес што сакам да помагам на луѓе. И секогаш сум бил таков. Дури се кога беше, не знам, патував со патници од Охрид, Скопје и низ целиот пат што патникот постна човек збореше и на крајот ми рече: "Еј, благодарам без да ми плати." И после ми вика: "Па зошто ти не ми повери?" Зашто ја не треба да барам за тоа што мене треба да ми се даде. Едноставно е така, јас сум така научен. Ако ти не ми даш, едноставно те бришам и тоа е така, идам продолжи дај. Исто така се деша со персоналниот живот. Многу луѓе изгуби за тоа што едноставно сум имал различно гледиште. И се почна, таа приказка не почна со Бугарија. Таа почна со Украина. Со бесарабските бугари. Ако истражите за бесарабските бугари и како тие се доселиле во Украина, ќе дознаете и за малку и за Македонија, и за незината историја. Така што тоа што се деси само заради тоа што бев во куќата на Крсте Петков Мисилков, ја прочитав македонските работи и дознав за бесарабските бугари. И тоа е, како да кажам, тоа е едноставното што може да го кажам за мене лично. Нит оваа година и пол ме платија бугарите, едноставно ќе кажам за сите луѓе. Погледнете како е Скендербек статуата и погледнете како Гоце Делчев статуата. Која јас, значи, имам видео за тоа, тоа никој не ми одговара. Толку е голем херој, Гоце Делчев зошто е толку шкрта. И со графити со сетот. Значи, тоа патриотизам и сето тоа и национализам. Не сум некој патриот, не сум некој националист, но сум направил нешто, ете, сум отворил фирма. Татко ми 30 години, не знам колку, од 93-та, 94-та, со своји маки и имаше своја македонска фирма, сработуваше и со Бугарија, сработуваше и со Грција, сработуваше и со Албанија, не дискриминираше никој. Така да, тоа сакам да кажам. Едноставно, само зашто имам различно мислење да бидам линчуван, не знам, тоа се вика демократија. Демократија значи слободен изразување и различни гледишта на работите. Ако ние не сме демократска држава, нема проблем, имам други 58 држави што се можам кај да живеам. Не се зависам јас од никого. Така да, тоа е се. Поздрав! Да, се надевам дека ова видео беше за сите што ме линчуваат и имат како оваа година и пол додав за македонската историја. Тоа е се. Поздрав!